Македонските тимови со нов спасен живот во мисијата во Турција. Од потурнатините во градот Адијаман во истоимената турска провинција извлекоа 38 годишна жена која околу 100 часа беше заробена во бетонски блокови, арматура и прав по разорниот земјотрес што го погоди југот на земјата во понеделникот. Спасувачкиот контингент од Македонија од денеска е засилен со дополнителни 36 припадници на армијата. Во спасувачките операции веќе учествуваат 40 лица од Дирекцијата за заштита и спасување и 24 специјалци. Тие помогнаа во спасување на 5-годишниот Сулейман во Кахран Манмараш, град на југот на Турција, кој е меѓу најтешко погодените во земјотресот. Веќе трети ден како сме ангажирани во Кахран Манмараш, состојбата на терен е многу лоша. За жал, се извлекуваат само мртви тела, но сепак ние не губиме надеж. И не се откажуваме, ќе пребаруваме се додека можеме и ќе дадеме се од себе, да има што повеќе успешни акции и сепни завршетот. Вчерашното извлекување на малиот Сулейман ни даде голема мотивација и надеж, дека се уште има преживеани под урнатините. Ова е стадионот во Кахран Манмараш, на кој во мејадото се прославувале голови и победи, а тревникот сега е претворен во шелтер центар. На целата површина на теренот се подигнати шатори за привремено згрижување на луѓето, кои останаа без кров над глава. Овие луѓе до неделата вечер имаа топол дом, но кобното утро во понеделникот им одзеде се. Од кров над глава, разорниот земјотрес ги остави под отворено небо, во неизвестност, страф, но и со надеж за позитивни вести во излекувањето на нивни близки од потурнатините, како и верба дека еден ден повторно ќе имаат свој дом. Шимни 4-15 кеќе, афисалам молду. Annem falan tuttu bizi çıkarmak zorunda kaldı. Sonra biz çıktık, araya da bizim evler hepsi topraktan ev olduğu için biliyorsun hani yağmur da falan da yağıyordu. Kayım olduğu için önümüze düştü. Sonra biz parka falan çıktık, orada da iki kez deprem oldu ya biliyorsunuz. İkinci depreme de yakalandık biz. Sonra yetmez gibi bu alı sahanın altında bir şey vardı, betondan işi yapmışlar. Pazar yeri, kurulan yerler oluyor ya, biliyorsundur abi. Oraya yapmışlar, biz oraya sığındık. Sonra orada da sallanma olunca millet tedirgin ediyor. Çevremizde ağaç, ev falan her yer yıkıldı. Kahve falan her şey yıkıldı. Ben de tuttum aileme kavşağa götürdüm. Hani çevreden uzaklaştırdım. Kanlıdere'nin üstündeki Optim AVM gibi yerlere götürdüm. Oradan da tuttum. Çok soğuk, çadırımız bile yoktu. Biz de tuttuk Kızılay çadırı vardı. Arkamızdan soğukluk geliyordu işte. Според официјални податоци на турските и сириските власти, бројот на загинати во катастрофалните земјотреси и авторшокови во понеделникот ја надмина бројката од 22.000, што е за најмалку 2.000 повеќе од потресот во Фукушима во 2011 година. Во провинцијата Газиантеп, една од најтешко погодените во Турција, наскоро ќе нема место за погреб на сите починати лица. Преплавени се мртовечниците, а тела завиткани во кебиња, килими и церади има на улиците во некои градови. Температурите остануваат под нула, а многу луѓе немаат каде да се засолнат. Додека меѓународната помош е повеќе насочена кон Турција, надежта се повеќе умира во северозападниот дел на Сирија. Тука пристигнаа првите конвои со хуманитарна помош, но темпото на спасувачките операции се намалува. Од потурнатините се извлекуваат само тела на жртви. Регионот на северот од земјата и онака е во тешка состојба по граѓанската војна и поделен е меѓу сирийските бунтовници, курдските сили, исламските екстремисти, турската армија и силите на режимот на Асад, поради што хуманитарните организации стравуваат дека распределувањето на помошта ќе оди многу тешко.